Физичка тема ја започнуваме и следната содржина за денешната Македонија денес, воедно и последна за денес. Ќе зборуваме за љубовта, односно за местото на љубовта во животот на човекот. Веројатно дека е на прво место оваа емоција која што сите сакаат да ја почувствуваат, сите сакаат да ја споделат, но истовремено и да ја добијат. Што носи љубовта во животот на еден човек? Денеска низ разговорот со нашиот редовен и драг гостин, кој што на наша огромна чест и задоволство, но и на ваша, на нашите гледачи, секако е редовен во нашето студио. Јана, имаме навистина интересна тема. Времето многу брзо ќе ни помине. Така и сакав да се надоврзам на се она што ти го кажа. Навистина убава тема, а и значајна љубовта, велат движечка сила низ текот на нашиот живот. Сакаме да ја добиеме, сакаме и да ја дадеме веројатно. Можеби тоа не секогаш оди по нашиот план, но во секој случај велат дека без љубов ништо. Интересна тема, убава тема на која што ќе зборуваме со нашиот драг доктор Зоран Крстевски, астролог и филозоф. Добре ни дојдовте. Добро ве најдов. Вака со вибрациите на љубовта. Да, позитивно, секако расположени. Пред малку зборувавме за танцот, особено луѓето кога се заљубени, кога имаат љубов, сакаат да танцуваат, па некако тогаш се е полесно во животот. Па кога има мир, хармонија, кога има љубов, луѓето се многу поопуштени и сакаат многу нешта да ги направат. А кога има страв, омраза, деструктивна енергија, луѓето се стегаат, живеат во една ограниченост и на духот, и на телото, и тогаш навистина не можат ништо убаво да почувствуваат. Можеме ли да кажеме дека во ово општество кое што живееме и кое што е секако преплавено со негативни работи, има место за љубовта? Па испаѓа дека има недостиг на љубовта, а за љубовта секојаш има место и таа треба да биде идеја водилка. Забораваат луѓето на љубовта трчајќи по другите работи? Па има нешто во архетипот на колективното несвесно, како да не сме способни да дадеме. Некако премногу егоистично, себично пристапуваме, а љубовта бара председавање. Во тој поглед не е само љубовта кон другиот човек, треба да се има љубов и кон татковината, љубов кон природата, љубов кон животните и пред се љубов кон себе си и кон другиот човек. И сега гледате ги овие 5 категории, да не ги ширам во други насоки. Каде сме ние тука, во кој план ние закажавме едноставно како да не рефлектираме љубов? Дали кон природата? Кога гледаме се сечат дрва, се уништува, не се води сметка за екосистемот, а делумно тоа зависиме. Дали кон татковината? Па и тука веќе спорни прашања во кои што ајде да не навлегуваме, ама сакаме да асоцираме дека многу побитна е љубовта и напредокот и општото добро отколку тесните личните интереси. Потоа да ги земеме животните, ние сведоци сме у последните недела денови што поминаа, мислам, таква омраза, таков отпор кон едно живо суштество е катастрофално за човечкиот род. Зашто да се уништува, зашто се повредува? Која е таа болка која носам во својата душа? Кој е тој егоизам кој ме тера за да повредувам некое друго суштество, без разлика дали е човек, дали е животно. Потоа е да земеме и љубовта кон другиот човек. И тука каде сме, затоа што многу разводи, многу нетрпеливост, многу отпор, многу изневерувања, многу, што се вели, неетички постапки во кои што се загуби овој наш современ човек. Дали западниве општество тоа му го наметна, дали самиот почна да биде репресивен, дали заборави дека клучниот аспект е да имаш љубов во срцето, а не само да имаш пари, да имаш моќ, да имаш слава, да имаш телесни нешта кои што сушно те отфрлаат од сето она кој што подразбира љубов кон себе си, како клучната категорија. Да, поради што најчесто би рекле доаѓа до недостиг на таа љубов? Го слушаме тоа. Овој човек не може да прими љубов затоа што никогаш не ја ни добил. Може да се каже дека таа теза е точна, вие рековте, срцето треба да е полно со љубов. Како да се негува тоа, како да се создаде тоа човекот да пред се носи љубовта за да може да ја даде? Така, значи има две теории, едната теорија, односно три теории се. Едната теорија дека веројатно имало и недостиг на љубов. Многу луѓе кои биле напаѓани, кои биле малтретирани, кои биле обезвреднувани, тие се затвараат во своето срце, имаат страф од љубовта. И автоматски бегаат кога ќе дојде ситуација на љубовта. Или не ја спознавале, или таа била болно прашање во нивниот живот. Дали од семеен аспект, дали од детството, младоста, дали од некои животни искуства каде што партнерот, партерката ги изневерил или едноставно ги повредил. И затоа тие луѓе се плашат од љубовта, некако се затвараат, чувствуваат дека како премногу сакаат, тоа може да биде злокобно кон нивната личност. И гледате, многу од тие имаат едно, би рекол, тврдо срце. И сега, кога го имаш тврдото срце, а си во некои бизнес релации, тука си суров. Ако си на некоја позиција и тука стануваш суров, во меѓусебните односи помеѓу луѓето, затоа што имаме позадина. Одредена позадина не го направила таков како што е. Дали бил повреден, дали бил неуспешен во
во животот, дали пак имал одредени фрустрации од детството, младоста, сето тоа го детерминирало. Го направило човек кој што се затворил и кој што не сака да зрачи, не сака да подаде вибрација. Тоа е првата асоциација. И втората, имаме дури лица кои што заради стравот од напуштање и заради околности во детството, младоста, премногу се врзуваат за својот човек. И премногу го стискаат, на некој начин манифестираат посесивност. И тука е причинителот стравот. Неопуштеност, невибрирање на собствената, би рекол, љубовна вибрација. Од која гледна точка? Затоа што, ако малку го попуштам, ќе се ослободи и може да направи било што. Може да биде неверен, може да отиде со друга личност, може некој да запознае, нема да ми посвети внимание. И гледате, првата е бегство од љубовта, бегам секогаш кога ќе дојде ситуација за љубовта. Од другата страна, премногу, што се вели, радикално врзување за објектот кој ти ја предизвикал љубовта или субјектот. Во случајот може да биде било кој, може да биде и професијата, може да бидат и парите, може да биде моќта. Значи се држи за моќта. И му е страф, ако ја нема моќта, се нема себе си, веќе ги нема другите атрибути на животот. А другите се алтруизам, емпатија, радост, чувствување, придонес, правичност и ред други аспекти. Значи ги немаме, а имаме само моќта. И ја изгубиме моќта, се губиме себе си. Ги изгубиме парите, се губиме себе си. Го изгубиме блискиот кон кого сме се фокусирале и сме станале зависни, се губиме себе си. И затоа луѓето стануваат репресивни и што се вели премногу конфликтно ориентирани. Прво заради собствениот интерес. Првиот интерес да се заштитам, а вториот интерес да нападнам или да ставам под контрола за да не се изгубам себе си. И сето тоа е нездрава ситуација на духот, кој што го долучува човекот пред се од внатрештиот мир. И затоа имаме третата категорија. Поопуштени луѓе кои осознале, кои ја сватиле вредноста на љубовта и кои ја гледаат љубовта. Сега гледате 4-5 категории. Па може ја нема моментално кон некоја друга личност, ама ја имам кон природата, имам кон животните, имам кон работата, имам кон создавањето, имам кон креативноста, имам и пак кон некоја друга личност. Може да биде пријател, може да биде било кој на кого му е потребна љубовта. Значи сакам да ви асоцирам, љубовта мора да биде идеја водилка, бидејќи не може да се оправда човекот кој ќе рече нема љубов во мене и нема кон кого да дадам љубовта. Секогаш имам каде и кон кого да дадеме љубовта. Да, зборуваме за местото на љубовта во животот на човекот, веќе го имаме и првиот гледач за денешната тема. Добар ден, кој ни се јавува? Добар ден. Повелете, во програма сте. Јавам од Тетово. Господин што е сад преседник Заев, нек се чуваат од алијамети. Добро. Ви благодариме за јавувањето. Зборуваме за местото на љубовта во животот на човекот, ова во некоја од другите емисии на телевизија 24. Ја споменавте посесивноста. Колку таа знае да ја убие љубовта, доколку ја има, доколку е вистинска, но со самиот начин на однесување спрема објектот, спрема лицето кое што е со нас, може да допринесе да човекот едноставно отстапи од она што може би го барал целиот живот. Така е, значи всушност се работи за несигурност кога мене ме тера да бидам премногу посесивно ориентиран кон другиот човек. А всушност љубовта и слободата треба да бидат сестри. Замислете љубовта со контролата, со репресијата, со нешто да ти стои над глава. Прво не можеш да ги искажеш своите вредности. Не можеш да бидеш тоа што си. И затоа првата максима која ми ја препорачала нашите почитувани гледачи, пушти го, остави го. Дај да видиме со што располага, да видиме со што се карактеризира, да видиме каков е. Ако, нели што се вели, куќето го ставиш во кафесот и го чуваш, еден ден ќе избега од кафесот и ќе го скине ланецот. И што тогаш? Дај да видиме ние личноста со какви квалитети располага во поглед, да му даде слобода, да му дадеш поддршка, да му возможиш да напредува, да има меѓу вас добра позитивна вибрација, да не се стегаме, да не бидеме посесивни, да нема љубомора, да нема контрола, да нема еден вид на негација. Зашто? Затоа што прво ние страдаме. Замислете го посесивниот човек концентриран кон туѓиот живот, не креирајќи го собствениот живот. Значи тој е обседна да фати, да види, да се огледа. А ние гледате што велиме. Опушти се, животот и онака е тежок. И од сите страни имаме ние притисоци, екзистенцијални, здравствени, во поглед на работата, во поглед со другите луѓе, премногу очекувања, премногу барања, премногу надежи од наша страна. И се ние дополнително да се оптоваруваме со тоа што стануваме, што се вели, радикално посесивни со контрола на туѓиот живот. И во тој случај каде ние во овој живот ќе имаме мир и хармонија и опуштеност?
Бидејќи првата асоциација фокусирај се кон себе си, смири се, опушти се. Ќе најдеш решение. Денеска е тешко, денеска не одат работите, утре ќе дојде новиот ден, може ќе се отворат. Денеска имаш проблеми со таа личност, со разговор, со позитивна вибрација може да се решат. Нема да се решат, па можеби не е за тебе таа личност. Пушти ја, нека оди по својот пат. Зашто да ја стега, зашто да ја ограничуваш, зашто да се себе си ограничуваш. Во тој поглед луѓето станаат тотално несигурни, а гледате и општествените околности ги прават несигурни. И несигурниот човек стравува. Стравува да не биде осамен. Стравува да не биде напуштен. Стравува да не биде изигран. Стравува дека може другиот нема да го почитува, респектира на она ниво. И ние нон-стоп стравуваме, заради тоа стравување ние контролираме. И таа контрола може да биде и премногу опасна. Значи најголем непријател е стравот. Па стравот затоа што не сме опуштени. Ние ајде да земеме зашто да се плашиме. Па од многу работи и да биде стравот ќе ги надминеме, ќе ги разрешиме. Стравот ја повикува причината. Ја повикува сето она ситуација која што можеби не треба се случи, а ти со стравот ја повикуваш да ти се случи. Нели? Страв да не ме изневери, страв да не ме изневери, ќе ти се случи. Како јас сега се спуштав горе по скалите од височината кај вас и тоа му прокоментирав. Велам сега што забележувам да не паднам, јас ќе паднам. Затоа што тоа и Достоевски го има анализирано во романот Идиот, каде што Мишкин асоцира да не ја скршам вазната, леле сега да не ја скршам вазната. Само што каже ја скрши вазната. Зашто? Зашто ја проектира својата мисла. Го проектира стравот и во тој момент се губи себе си, му дава на тоа преголемо значење и тоа се случува. Ние што проектираме, што се вели, подигаме. Го подигаме стравот, ја подигуваме причината да бидеме нестрекни. Подигаме дека ќе има изневерување, подигаме дека сме мали обични, подигаме дека нема да излеземе од потешкотиите. Што треба од другата страна да направиме? Ќе најдеме решение, ќе ни се отвори. Без разлика каков е моментално животот, утре ќе биде подобар. Па некој не ме сака, ќе најдам личност што ќе ме сака. Кого прво треба да сакам, додека не најдам личност која ќе ме сака? Сам себе да се сака. Токму така. Веќе ги имаме и гледачите. Имаме веќе и следен гледач на линија, ќе му дадеме предност во моментов. Добар ден. Добар ден. Ве слушаме. Се јавам Битола, Радка Добришки, баш и случајно кога и да бидејќи работам од Севајле, толкова професорот, доктор Зоран Крстевски премногу. Сум задоволна, че го делам потпуно секој негово мислење. И мислам дека кога љубов постои, кога сакаш, ќе биде сакан и ќе имаш љубов од сите страна. И пред некоја емисија нешто разговаравте за сладкоречивоста. Напротив, јас сум особа која сум сладкоречива, не знам на кој начин и луѓе што не ги познам, сакам да изразам љубов кон нив. Едноставно ги сакам нештата. И мислам дека на тој начин не е возвратена. Кај да одиш, ако се понажаш добро и со љубов, и со непријатело, љубов да покажеш, мислам дека еден ден ќе се свртим кон твоја стана и ќе свати дека тој не е во право, а дека сум јас во право. Ви благодариме за Дали имаме можеби и друг гледач на линија? Во моментов не, во секој случај остануваат отворени нашите телефонски линии. Добре дојдени се сите кои што сакаат да се вклучат во разговор. Така, па зашто се вели убавиот збор железни порти отвара? И најтврдото срце ќе се омекне на убав збор. Така е, па всушност и Јунг има асоцирано, човекот ќе го најде решението кој ќе влезе во своето срце, кој ќе почне да продира во него, да осознае што се носи во себе си. Затоа што не носи само омраза, не носи само его, не носи само тенденција да ги доминирам владеам. Веројатно носи и некоја емоција, носи нешто позитивно, благородно. Затоа јас лејата напишав една книга "Моќта на умот, моќта на срцето", асоцирајќи дека моќта на срцето и навлегувањето во нашето срце ќе ни помогне. Што тоа подразбира? Може егото ми е повредено, но срцето се уште ми вибрира кон саканата личност. Не ја напушти саканата личност, срцето е меродавно. Можеби во животов нешто не ни оди како што треба, но имаме еден поттик, имаме едно срце кое се отвара да му биде подобро. Дејствувај, штом си отворен, еден ден ќе пристигнеш. Значи, се треба да произлезе од концептот на креативноста, на действителноста, на отварањето на нештото. Ние се премногу затворивме. Затоа ви ги кажав примерите на почетокот. Затворено срце, живење во страв, не дава вибрација, не чувствува вибрација. Затоа што за да почувствуваш треба да се отвориш, а не да речеш нема за мене партнер, нема за мене пријател, нема за мене човек што ќе ме сака. Прашањето колку ти сакаш, колку си се отворил да те сакаат. На крајот на криштот и космосот така
фигурира. Како што е горе, така е долу. Микро-макрокосмос. Колку како имаш биополе отворено, толку така магнетните зрачења, влијанија, вибрации ќе пристигнат. Поентата која е? Да го отвориме нашето биополе. Тука имаме и соларна чакра, што кажуваат хиндусите. Таја асоцира на давање, на виталитет, на отворена енергија, на чувство да прозрачи од мене една позитивна вибрација. Прашањето е, зашто не произлегува и прозрачува позитивната вибрација? И тоа е сега голема тема. Дали се општествени фактори? Дали се нештата од детството, младоста што не оптовариле? Дали се повредите, страдањата кои сме ги доживеале од некој за кого не сме сметале, тоа ќе ни го направат? Дали чувството на неправичност или неправда на која наидуваме, можеби на работното место? Дали затоа што некој не восприема, не респектира, не почитува како што сакаме? Тие се факти кои што нас ни го затвараат срцето или таа соларна енергија. Но имаме ние многу добри нешта кои што може тоа да ни го надокнадат или на некој начин оддалечат. Кои се тие добри нешта? Да ги перцепираме. Што во нашиот живот како првично е добро? Каде ние добиваме љубов? Па секако има некаде добиваме љубов. Секако има човек кој што ни дава внимание, ни посветува позитивна вибрација. Зашто него да го игнорираме? Да го подигнеме. Имаме потенцијал да одиме во природа. Имаме потенцијал да добиеме љубов од животинче. Имаме потенцијал да видиме нешто вредно, добро на општествен план. Имаме веројатно некоја креативност, имаме некоја цел, имаме некоја смисла, имаме некоја визија. Зашто ние се лепиме за најнеубавото? Мене ми е јасно да доминира неубавото. Во големи рамки. Ние сме заплиснати од неубавото. Ние сме заплиснати од омразата, од деструктивноста, од чувството дека што со нас ќе биде. Ама зар немаме ние некои убави нешта за како избор? И затоа гледате, детоксикација на духот и телото, прочистување од лошите мисли, од лошите емоции, не е тоа лесно, мора да работиш. Потоа, опуштање. Најди време, опушти се, отиди во природа, релаксирај се, најди ги 5 минути, прочита една книга, гледа една ваква емисија, најди добронамерник, почни да се опушташ. Малку телото да избега од стегнатоста, да почувствува барем 5, 10, 20 минути опуштеност. Потоа, можеме ли да направиме фокус кон себе си конечно? Нели, се другите ни наштетуваат, не изместуваат, не правејќи го фокусот кон себе. Дај да го направиме фокусот кон себе малку. Дај да видиме каде ние грешиме, зашто другите не изместуваат. Каде имаме погрешна перцепција, каде имаме превисоки очекувања, каде не сме се потпреле на себе си. И на крај слобода на избор. Што е слободата на избор? Па ние вечно ли ќе правиме грешки во изборот? Еве, го правиме изборот да бидеме позитивни, го правиме да дадеме љубов, го правиме да асоцираме на вредните нешта, на афирмативните. Секој во својот домен. Нека почне со денот позитивен избор. Или нека почне слобода на изборот, а не што се случи Сања, на крај ова само да го кажам, ние бегаме од изборот асоцирајќи дека со погрешниот избор ќе ја преземеме одговорноста. И затоа префрламе одговорноста кај другиот. Дали е партнерот, дали е функционерот, дали е било кој околу нас кој што треба да биде одговорен затоа што он го направил изборот, а ние чекаме он што ќе избере. Па така ние го владееме ли собствениот живот? Ќе го вклучиме следниот гледач, можеби тој има коментар на ова последно ваше видување или пак прашање. Добар ден. Добар ден, се јавувам од Скопје. Поздрав до емисијата ваша и на најмногу до господинот Зоран Крстевски. Знаете, кога ќе го слушаме него, стварно е животот многу лесен да се живее. Стварно. Само ако го слушаме и го применуваме тоа што го кажаме. Да, па се применувањето малку потешко. Би сакала, дали постои можност, пример, да се дојде до кај него на едноставно разговор пошто моментално се наоѓам во некое депресивно стање, па би сакала со него да разговарам лично. Дали може и каде може и кога може и така. Ви благодариме за јавувањето. Секако, Зоран Крстевски, најдобро може да го имате во вашиот дом преку неговите книги, кои што може да ги пронајдете и секако читајќи ги нив да го слушате веројатно како и тој зборува, но ете, Зоран, дали може некако да ве најдат? Порано имавте и семинари и предавања, некако сега... Па имам и сега, почнав со предавања, 3 предавања одржувам во Порта Влае. Секој петок околу 19-15 часот. Значи има интерес, други доаѓаат луѓето, сакаат да се ослушаат, сакаат да вложат, да инвестираат во себе си. И со ова што сакам да кажам? Може да ми го најдат телефонскиот број и во книгите, и може да ми се јават, но луѓето не инвестираат. Луѓето се жалат и стојат во место, но секое стоење во место прави дупка. Секоја дупка те потонува се подолу животот. Мораш да престанеш да стоиш, мораш да почнеш да се движиш. Првото да се пробудиш со тежнение дека сакам да ми биде подобро. Со диагностика каде не ми е добро.
Диагностика на лошото, пат кон доброто. Второ, движењето што подразбира? Дека морам да почнам да инвестирам. Ја знаете ли колку емисии имам на YouTube каналот? Има 90 минути, нашите емисии се таму. Гледате 6 книги имам напишано. И сега луѓето се жалат, а ниеден од нив не застанал да рече дај да прочитам, дај да следам, дај да ослушнам, дај да внесам поинаква енергија. Што мислите вие со нонстоп гледање турски серии, некои си пејачки, не знам од каде од соседството, политички дебати се решаваат проблематиките? Па тоа е едно ти исто, ги знаеме веќе мерилата и концептите. Дај да почнеме да инвестираме, да вложуваме, да читаме, да се надградуваме. Дали тоа важи за младите? Па важи, дали важи за било кој поединец? Нормално. Значи не инвестира, само се жали. За среќа има луѓе што инвестираат и тие напредуваат. За нив јас сум личен сведок дека им се отвара во животот. Зашто јас ништо не сум станал преку ноќ. Сум станал од 20 години и порано со инвестиција, со читање, со усовршување. Така мора да прават и нашите почитувани гледачи. Кој што ги има уште? Си уште имаме такви кои што чекаат на линија. Добар ден. Ало. Ние ве слушаме во програмата. Добар ден. Добар ден. Се јавам од Битола. Каде можеме ние книга да добиеме од господин Зоран? Во Битола? Така, ви благодариме за јавувањето. Ќе дадеме одговор, но претходно дадеме предност на уште еден гледач кој што чека на линија. Добар ден. Ало. Повелете. Слушаме. Добар ден, во програмата? Да, вие сте во програма. Ме интересира кај може да се најдат книгите на доктор Зоран? Така, ви благодариме и вам. Дали сте од Скопје? Од кој град сте? Да, од Скопје сум. Одлично. Сега ќе ви ги каже Зоран локациите каде може да ги најдете книгите и вие во Скопје, Битола и останатите градови. Зоран, има ли уште од книгите? Па, од некои скоро нема, од астролошки патоказ, дали 2-3 имам дома, може ни толку. Судбината етиката, дали 10 книги имам дома. Овие Моќта на умот и заштита од злото, тие се и онака 2000 тираж. Печатени, од нив преку 1000 и нешто имам продадено, така што горе-доле има од тие книги. Но гледате како потенцираше нашата гледачка. Каде да се купат? Зашто? Затоа што е човек што сака да даде, сака да придонесе, сака да возврати. Мораме ние во животот да сватиме луѓето што прават и што даваат на некој ниво да им возвратиме, но пред се си возвраќаме или си правиме на себе си. Тоа што некој ќе даде 300-400 денари, 450 денари за некоја книга. Да, значи во книжниците во Македонија, во Скопје ги имаме во антикварница на самиот плоштад и секако во Битола веројатно во дел од книжниците. Да, во Битола ги има кај аквизитерот Пинза, потоа ги има во Штип, односно не знам сега дали ги има во Штип, ги има во Охрид, ги има во Струмица, ги има во Култура, во Топер, во Или и во антикварница број 3 на плоштад. Значи сај луѓето мора да инвестираат. Книгите не се да се теоретизира. Книгите се практични примери и прирачници како да ни биде подобро во животот. Јас гледате и ова дискутирање ова. Не сакам теоретизирање. Јас сакам практична формулација како човекот секој збор да му биде корисен. Истото се обидувам и во книгите да го пишувам, секој збор да биде практичен, да биде оформен на тој начин што го потикнува поединецот. Да. А веќе го имаме и следниот и последен гледач, затоа се доближуваме до крајот на денешната емисија. Накратко само да ве чуеме. Добар ден. Добар ден. Повелете, во програма сте, ве слушам. Поздрав до вашата емисија и до прекрасниот гостин. Читам дека темата е место на љубовта во животот на човекот. Сакам само да прашам дали гостинот смета дека постои бесконечна љубов, односно како што вела дека некои бесконечности се поголеми од другите. Ви благодариме многу за ова прашање за самиот крај на денешната тема. Па еве таа моја нова книга што ја пишувам, таа е целосна посветена на љубовта и таму пишувам за безусловната љубов. И таа дефинитивно не одиме критички, постои на некое ниво и луѓето така и треба да сакаат. Ама во денешно време нели мора да бидеме практични, тоа подразбира ниеден човек и ништо во природата не може да дава ако и при тоа не земе. Едно дрво има потреба нели да придобие дожд, да придобие сонце. Така и ние во животот треба безусловно да сакаме, но мора барем на некој ниво и нешто да придобиеме, да не биде мотив, да не биде импулс како повеќе да даваме. А безусловно значи и бесконечно? Па и бесконечно да се сака и мора да се сака, има луѓе кои што го сакаат, го има во семејни односи. Го сака партнерот, го сака она што го сака, некој сака нешто друго, значи внесеност во таа љубов и таа вибрира. Но неретко имаме и она
колебливост, дали треба толку многу да сакам, што добив од што сакав, што се случува од кога премногу безусловно сакав. Значи човечковото суштество нормално си ги поставува овие прашања и паѓа одредени периоди во криза, но најсветото и највредното да имаш навистина нешто кое што безрезервно, што се вели универзално да го сакаш. Но тоа е тешко да се постигне, бидејќи и ние сме понекогаш во криза. Затоа, кога е човекот под криза, му треба добар збор, добар совет, пред се позитивна вибрација и љубов, за да излезе од кризата. И во тој поглед мора и самиот да си придонесе, дали со прошетка у природа, дали со разговор со добронамерник, дали со следење ваква убава интересна утринска програма, дали со читање на вакви книги, дали со било што кое малку ќе го поттикне во тој период на криза да добие еден импулс на сончева витална енергија. И на крај се ќе биде добро. Тоа е убаво да се чуе дека на крај се ќе биде добро. Се надеваме дека еве и преку овој разговор, впрочем и ние испративме барем дел од позитивните мисли и убавата енергија на нашите гледачи. Ви благодариме за вашето гостување. И на вас и јас верувам во доброто, позитивно, верувам во нашиот народ, верувам дека има исклучително добри позитивни луѓе. Само треба да ги крепиме и треба да дадеме простор што повеќе се збори за љубовта, за позитивната вибрација и се што асоцира на хармонија. Ви благодариме што се секогаш расположени за разговор во Македонија денес. Тука ви се заблагодаруваме за денешното гостување и ве очекуваме во некоја следна прилика. А ние овде се одјавуваме од денешното издание на нашата емисија, но секако најавуваме повторна средба утре во 10 часот, каде што веќе не чекаат нови интересни содржини подготвени за сите вас, нашите редовни гледачи. Ви благодариме што бевте заедно со нас. Ке ви посакаме убав остаток од овој ден и не го менувате каналот. Со вас ке биде останатиот дел од програмата на Телевизија 24. Довидување. Пријатно. Политика, економија, судство, социјално здравство. Актуелности кои сите не засегаат. Ви сецираме со компетентни гости. Домаќини во студиото се Сејат Ризвановиќ, Душица Мрѓа и Мишко Иванов. Анализа на 24 вести, секој вторник, среда и петок. Во 20 часот и 45 минути. Анализирајте со нас за доброто на сите. Добро е, Анđelka, не долази обама, долази нам од дома. Добар дан, Алиса, јо тако?